Razmena znanja i druženje od Vardara do Nišave punih 10 godina između đaka i profesora Pirotske i gimnazije Orce Nikolov iz Skoplja. Zajednički časovi i ovih dana u Pirotu uz obilazak grada i kulturno-istorijskih spomenika. Dneska bivme podeljeni vo grupi i ja posjetivme Stara planina, barem našata grupa, i ubavo si поминуваме, се запознаваме со градот, се запознаваме со традициите тука, културата, што не е до толку различна на македонската, ама сепак има некои разлики. Мојата фамилија многу многу ме добро дојде овде и многу сум среќна и се надевам дека убаво ќе се помината. Исто и јас. Јас претходната година не бев вклучена во овој проект, бидејќи не бев уште во училиштето Орце Николов, но оваа година имам голема чест што се приклучи во овој проект и посетивме многу работи денес. Мостот на љубовта, музеот, техничката школа. Ѓаци из Скопља смештени су код своих вршњака из Пирота. Тако се кроз програм сарадње две школе ствараю и нова пријателјства. Јас сум кај Кристина, девојче, се запознавме, она беше кај мене минатата година. Супер девојчето, фамилијата одлична, многу го сакам Пирот, супер си поминуваме, друштвото е супер. Сарадња две школе трае пуних 10 година и наставиће се и далје, за то већ има нових иницијатива. Радујем се да еве већ постојимо једна деценија, да то не остане само на една деценија, него да продолжиме да трае што више и што више, да свака нова генерација осети ово искуство. По доласку гостију јуче се направила иницијатива да се сада повежемо као школе и можда на плану ових одељења, нашег одељења за сценски и аудиовизуелне уметности и гимназија школа Орце Николов со своје стране да има интересовања за те области. Ali se planira i saradnja u drugim oblastima koje su zastupljene u dve škole. Ovakvi susreti, da kažem bilateralni, između škola jesu dragoceni, ali stalno naglašavam činjenicu da škole u okviru Erasmus programa i u okviru raznih drugih programa mogu da uspostave i formalnu saradnju sa određenim ciljevima i rezultatima. Ja pozivam i ove dve škole. I u tome će imati i podršku lokalne samouprave, rekao je Colić tokom prijema za đake iz susedne države u gradskoj upravi. Škola iz Severne Makedonije je samo jedna od obrazovnih ustanova iz inostranstva sa kojima Pirotska gimnazija sarađuje. Duže od 10 godina kreće se i Lađa Francuska, a osim đaka na institutu Kavilam svake godine usavršavaju se i profesori gimnazije. Ova obrazovna ustanova iz Pirota ima saradnju i sa školom iz Nemačke.